Многу пати сум ја поминувал патната делница Градско Росоман, Мотел Балкан, Дреновска клисура, Превој Плетвар, Прилеп и обратно, а попатно било во правец за Прилеп или кон Градско, безброј пати во очи ми доаѓал сообраќајниот знак на кој пишува Мрзен Ореовец. Ете Господ сакал исто како пред 20-тина години на сам ден на празникот Духовден, кој спаѓа меѓу големите господови празници, меѓу народот познат со повеќе имиња како Духовден, Довден, Свети Дух, Света Тројца, така и сега на сам ден на овој голем господов празник да дојдам и во Мрзен Ореовец. Сакам да кажам неколку збора во врска со домашните слави кои ги славиме. Имено, домашната слава е една од карактеристичните одлики на православното христијанско население. Имено, домашната слава е прослава која се прави еднаш во текот на годината и во подготовките, да речам, на таа домашна слава учествува сите членови на семејството. Често пати се поставува едно прашање, што ние добиваме со прославувањето на оваа домашна слава, така да кажам. Одговорот е многу едноставен. Дека добиваме се она што би изгубиле доколку не би ја прославувале таа слава. Пред се, со прославувањето на оваа домашна слава, се стекнуваме со чувство на сигурност. Од една страна, од друга страна, си потврдуваме дека ние не сме случајни дојдени на овој свет, туку имаме своји предци, имаме и своји корени. Оној светител кој што го славиме, во него добиваме сигурен заштитник и молител и молитвеник пред Бога. Е, драги мои, овој напис на овој сообраќаен знак беше повод поречиси 20-тина години повторно да го посетам ова село во Тиквешката регија, која припаѓа на Росоманската општина, да видам дали нешто се изменило во ова село, да видам дали се уште се живи моите тогашни домајкини Љубе Георгиев и неговата бабичка Паца Георгиева, единствените двајца жители во тоа време кои живеа во ниното родно село Мрзен Ореовец, да си речеме здраво живо и да си го продолжиме муабетот онаму каде што застанавме. Но, драги мои, пред да продолжам со овој нов патопис за селото Мрзен Ореовец, пред да ви кажам дали се уште се живи моите тогашни домајкини, единствените двајца жители во тоа време кои живеа во нивното родно село Мрзен Ореовец и дали си го продолживме нашиот муабет таму каде што застанавме пред 20-тина години, но пред да го видите новиот патопис, предлагам да го видите патописот кој го направив точно пред 20 години. Трнав кон селото Мрзен Ореовец. Покрив лесниот 6-километарски пат кој водеше североисточно од Камендол. И поречи си еден час возење, по нагорнината дојдов во селото Мрзен. За разлика од селото Камендол, селото Мрзен Ореовец наликуваше на село 19. век, а бога ми нешто од поодамнешно време. Кога влегов во селото, сам се прошетав, сам се прашував. Ова ли е селото Мрзен? Ова ли е селото Мрзен Ореовец? Има ли жив човек во него? Што сторија луѓето? Зошто навистина ги нема? Дали ќе ја имам таа среќа да не најдам никого? Затоа што ниту куче да лавне, ниту клопотарец да се слушне, ниту оджак од некаде да зачари, ама баш ништо. Прошетав ни село, ни за едно мало, во друго мало, но вниманието ми го привлече едно мало портиче, капиџик, што се вели, кое беше подотворено, а јавлијата ми изгледаше посочувана, која ми даваше надеж дека тука некој живее и навистина се увери во тоа. Полтинче! Примаш гости, бе? Ај, отвори агата, вака, да нема куќи или нема? Добар ден! Добар ден! Ајде, добро дојдовме!
Добро ви најду. Аври, добри. Добри. Еве, Господе, донеси во село ваше. Рекоа дека сте останали уште малцемина. Ето толку знам. Е, така, така. Ајде, оди. Ојди на ти си домаќин, ние по тебе. Сакам и како е баво. Ајди, иди, иди. Добар ден. Добар ден. Здраво си го. Здраво, дечко. Али, дечко, ли? Арен сум. Абе, сполема на Господа. Те, ајде. Тебе ти служи здравието. Добар сум. Е, така, е така. Од сега поварно не може би. Само здравије ми како е баго, шика ми. Најубаво. Така ми како, е така, добро е. Млад ко бе понесине, ќе јас појак. Слушај, на времето ко бев вечер бев и убав и млад, сега сум само убав. Тоа ги само убав, ама сега сум посилен, појак. Е, така ми како. Е, така. Ба бичи да ти е жива. Жива. А, тоа си на конј, околу не трепина. Не ми трепну, е, така ми како, е, така. Во селскиот двор се седеа Љубе Ѓорѓиев со неговата сопруга Паса Ѓорѓиева, единствените жители во селото Мрзено Реовец. И се го разрзавме муабетот на долго и на широко, што се вели за селото Мрзено Реовец, за селаните, за некогашниот и сегашниот живот. За историјата во селото, вака е било, колку ја знам, било Мрзен. Се викало. Е, ораји имало многу. Ораите многу мрзнели као лани годинава. Така. И го нарекле Ораовец, ради ораите, мрзен Ораовец. И така се вика до ден денеска мрзен Ораовец. Кои се фамилиите во селово што порано живее вака најстари? Па најстари вака, колку ја знам. Имаше доста кучи, доста население. Еве женда, ки шо беа 20 луѓа во кучата. Тројца браќа, таму деца, старци. И така многу куќи имаш по 20 души, 18, некои 20 и нешто имаш. Само ја колку знам Кајнас беше најмалку. Татко мин брат еден е бил и една сестра овде ма жена у Дебриште. И ни најмалку беме 5 деца и 2 стари, 7 души, други се сите беа од 10 души на фамилија. Од која фамилија беше таткото? Татко ми, од тако да кажам, Диме се викаше он. Дамчевци, така некако се викале старите, и се Дамче го вика презим. Так, а другите како ги вика? Па имаше таму Ченовци од Тасана, таму Арбовци, овде Анѓелчевци имаше. Погоре имаше, вие како ги вика Чаушот? Манчовци, ја Димко Манчов, така, Манчовци имаше многу. И Тасевци горе, а и тие беа се, колку ја знам, а и Антовци вам. Так, так. Бушковци, Бушковци овде па имаше. Кога нашто мало беше 22 куќи овде. Така. Сето што врте. Што се порано работете? Што се раѓа ова земја овде каво? Овде? А. Овде се раѓаше најповеќе. Ја не запамтив. Али имало овде 12 казарници, како тикви што ја откупуј грозје. И тоа ги старите овде го откупувале грозјето. Овде сирко било 306 куќи, само турци. И они лозје правеле, работеле. За домашна употреба, што ќе наберат грозје, ќе се пареле таму благи работи. Другото грозје овде го давали. Ја казарници овде завари, коните мои кишо се. Така. Наверни димовци имаше овде. Таа казарница завари исправна, а не работеше. Грозје немаше, тоа ги се изгорело, се посушило, така нешто. Немаше. После друга казарница имаше на татко и на жена овде. На Доневци тука. Та беше исправна. Mm-hmm. На Векамчевци имаше тука една исправна. Па тие неколку 3-4 беа. А и ваја на Бушковци овде имаше. Так, лево од кој. Так. Ова да ми кажеш. Кај оти е народов денеска, колку мина останавте? Ја и баба, син и сна. Четворица. Четворица. И кај оти е народот? Народот отиде до ратот исправно беше. И тоа колективите, кога на исправно беше колективите, кога се растурија. И сет народ се растури. Скопје отиде. Велес, Прилеп. Битоло само еден отиде. Нагоре нема ништо. И последните луѓе од Идоака, Вадарци и овде Росоман. Шо поработуваш ти денеска? Ја, се работа ја, ти кажам право. Орам, возам, овци пасам, бавчи, лозја, се работим. Овде навлезо на селово има црква. Како се вика црквата? Се пали свеќен, не се пали, доаѓа поп, не иди. Поп не умират, нема да умират луѓе и не иди. Ама работа, нема појче кој. И шо бара поп да иде? Така е, така е. Е тоа. Црквата, како се вика, светилја дан? Така нешто се вика, знам, светилја да се вика. Овде Илинден светилја, славиме слава, летна слава, селото напред.
Много се збираа гости. Сега ми идат моите само за тие ви черки, внуци нещо. Тие ми идат гости се. Да. Я ќе идам до сирко овде, ќе шепна малко, да, јам на коњот и пак си зема нещо и тоа. Старите вела кој те бабичката жива, на кој си? Те слуша? Што ќе прави, мора да ме слуша. Кај ќе оди? Како е за да ова на времето овака да се сетиш на младоста? Како аз е? Бе много добар тоги. Овде е кучата, ева, овде озгора. Аха. И часком ќе дојде овде и така се зема. Бега ка те зеде или намерак? Не. Намерак? Не беганка, не. Не беганка. Со свадба, а? Со свадба. Свадба. Колку имаше тогаш на времето да речиме, на кој години ти со жени? На 23 години. 23 години. И на 20 години ме зеа војска, на 22 си дојду и на 23 со жени. Како вераа старите, кој ќе напо... што ботира војска, кој не со жени, готово, стар си, пој ќе те речат. Не нечет после, готово е. Откажуват му, те и као сеат заодуват деца под 30 години, има и некои 40. Овде има едно дреново, туско дреново го викат. Како, 120 биле ергени под 30. 120? Машала да ти кажам право, ниту жена им треба, ни, ништо. Сите ергени, по 50, по 60 години, по 40 години. Так. Такви се. Еве, селово гледаме вака, која куќа падната, сека куќа празна. А убави куќи направени, мајстори биле на времето. Ами види, тоги нашите стари, како што ти кажа, пред време, трговци биле, се занимавале, се со лозја овде, лозјата, лозјата го населе. Мојот татко сам бил, по 10 тона тоги на тоа време берал грозје. И после и вака житарица се еле, а фион нарочно се еле повече. Тоа катран го режија, го продаваа. Али со нјеви такви работи, тоа се се продаваше. Да. Ова да те прашав едно, кога поѓе се подкарува со бабичката или со конјчина надолу? А, конјте ја не се карам со ни ногу, ја едно стапче изема и може да и слепам ако не слушам. Како ми се како се вика? Како се вика? А. Конјте? А. Тие белиот се вика Петко, таа ружа. Таа другата не е крстена, уште мала, малолетна е. Така, носат сабар, носат? Носат, ова. Трца носат? Носат. Так. Се работи. Е, вака са да те прашаме, не воде пред нас е тракторов. Не. Кога е нивата пува изорана, со конќето или со тракторот? Слушај, рачно што ќе го изработиш пубово, само неаме така сега, не, не слога. Машина си и машина, али рачно што ќе го изработиш пубово, да ти кажам право. Ја е со конји орам, на вас увари да бостан вадам. А ен долу ворат со трактори, па немат бостан. Вика старите, кој ќе наполни домаќино 60 и кусур години, го спрега јаремот, му го дават јаремот на синот. Ене го јаремот стој таму уште, што се вика. Да. Кој имаш оспренато уште или уште се ти си домаќинот во кујчава, или син ти? Они одат, продават, купуват, они што треба по-главно, они работат тоа. Ама паничките се кај тебе, ти одлучуваш? Не. Кај мене, зошто ми? Ја една пензија и доста ми мене. Вака, те рече дека имаш твоите се ноги во Кабадарци. Да. Кога поќе се радуваш, кој ќе дојде зети, синти, снаати или внучината? Сите ми се исто, ама внуците се ми се помили кои идат. Кој, како ти се викаат? Лупчо и Ацо. Кој ти е помилото името што ти го носили? Исти се. Кој е помало? Ацо е помал. А так, так. Да. Кој е поблизок со тебе, помалиот или со бабата е помалиот? Слушај, која бе помали и до школу која завртија средно. Малиот беше со мене. И се со мене беа. Туку... И јас так. Само ќе и бранам, а на кого ќе мавниш? Вика, старите на мобето му нема крај. Овци не сака пасање, граво сака катење, така? Да. Туку, ајде ти работи се работава, ние да се бркаме својата, ќе може така? Како ви ваша работа, ваша волја? Е так. Да. Ај кој ќе дојме другиот пат Белки нема да ми само ти овде, ќе дојат и други луѓе. Ами сега има тек тук вака денеска е недела. Видат вака некој лозја берат или на лозја ќе дојде ќе призни, бавчи нешто тоа. Само вака да се договори. Како? Не мој да се скарал со бабичкава, оти поќе, ако чујам дека се скарал, па ќе дојме. Е па ја не се карам и пиниите. На муабетењето му нема крај што се вели. На денот му се ближеше крајот. Сонцето полека се криеше зад мрзенскиот рид. Го напуштив селото Мрзено Реовец. Го оставив нашиот домаќин, 70 годишниот чичко Љубе, со неговата сопруга Паца, да си ја бркаат нивната работа со едно ветување дека ќе дојдеме пак во селото Мрзено Реовец, но прво ќе одиме во селото Шивец, за да ја дополнам легендата за тројцата браќа, едниот Мрзелив, другиот Аджамија и третиот Беричетлија. Само здраве Господ да ни даде на сите,
а најмногу на двајцата преостанати жители во селото Мрзено Реовец, Чичко Љубе и неговата сопруга Паца. Во селото Мрзено Реовец дојдов по цели 20 години. Но пред да дојдам в село, некаде на 2-3 километри, пред селото застанав исто како и пред 20-тина години, речи си на истото место, пред селската црква Свети Никола, која беше и во тоа време, а и сега прва градба која ме пречека, која веќе 432 години е заштитник на селото Мрзено Рајовец, која според пишаните документи била изградена во 1584 година од Атанас, Мирко, Сидор, Петко, Петар, Бојан, Богдан, Јове со синот Мурко, Пејо и Младен, Протереите, Стојани Апостол, сликана од 20 април до 30 мај во 1584 година во време на епископот Неофит Велешки, епископ на Велешката епархија, кој заедно со свештениците Стојани Апостол е запишан во триптихот поменик од манастир Свети Ѓорѓи Полошки, каде што црквава Свети Никола е под управа на Велешката епископија, начело на Охридската архиепископија е архиепископот Гаврил, од каде што на љубово можеше тогаш, а и сега, секој добронамерник да ја види панорамата на селото, иако речиси неполни 500 години од олева на времето. Црквата Свети Никола, црковниот двор, селските гробишта, за жал беа нераскидлив дел од селската идила на селото Мрзено Реовец, обраснато во трева, трнје и капини, а разурнати куќи, паднати плевни, камени авлии. Селото нарекуваше на се, само не на село. Не можев да си поверувам сам на себе си. Не можев сам на себе си да се одговорам на моето прашање дали е ова селото Мрзено Рајовец, што го оставив пред 20-тина години, што остана од селово. Дали ќе ја имам таа среќа, ама среќа да не најдам никого, да не сретнам жив човек, со никого лав муабет да си направам. Сам да шетам ни село, по селските сокаци, патчиња, ни селското средцело, сам да ги препознавам некогашните семени згради, плевни, селски дворови, сам ни стревата, трењето и капините, да ги барам по пратните објекти за добитокот, да го најдам бунарот, да најдам нешто што наликува на некоја земјоделска алатка, да ги најдам камените корита, стежерот, со еден збор, се што може да ја надополни некогашната селски дила на село Мрзено Реовец. И трнав в село, со надеж дека ќе најдам некого, со надеж дека ќе се видам со Љубе Ѓоргиев и неговата бабичка Паца Ѓоргиева. Со мене беа ветрот кој тивко пиркајќи ја лелееше високата трева, помагајќи ми полесно да се пробијам низ зараснатите ѕидини и сонцето, иако високо на небото неговите зраци ми помагаа полесно да ги разликувам камените ѕидини едни од други, дали беа носечки ѕидови на некоја градба, дали беа дел од покривна конструкција и слично. Како што се движе вниз остатоците од некогашните камени ѕидини, така во моето сеќавање одекнуваше разговорот што си го водевме на долго и на широко со мојот домаќин Љубе Ѓоргиев и неговата домаќинка Паца Ѓоргиева, така движејќи се низ главната селска улица, со поглед ја барав камената 10 метри долга и речиси 2 метри висока, со камени плочи покриена камена ограда, малата селска двокрилна врата, низ чии процепи помеѓу штиците се дзиркаше селскиот двор, а веднаш над малата селска двокрилна врата се издигаше кровната конструкција од адвокатната куќа на моите домаќини Љубе и Паца Ѓоргиеви, но иако подолго ги барав, не успеав да препознаам градба која нарекуваше на тоа што го запомнав кога бев тука кај нив на гости пред 20-тина години. Еве, овде се наоѓаме во селово Мрзено Реовец. Шикокубина, господ, остаја да живеат во селово.
Нема четворица за. Кој си тие? Ја и уште еден овци со свој тие. Како ти името тебе? Димче. А тој другиот? Ифо. Е шо, шо мака ве наведе да чувате овци така речено? Добро е, тоа е асистенција. Кој ќе прочиташ во село, овој ќе нема луѓе. Ема. Ти се радували би што ти таго одушето што? Нема со кого лав мове да направиш со ите. Ами до градот ќе отиќе, прошеташ и така. Колку е далеко од Росово? 20 км. Од Кавадарци? Па до Кавадарци е 20. Так. Е сега овде во селово нема продавница, како се снабдуваш? Треба леп, треба сол, треба пива? Ами од Кавадарци до градот отми. Така. И се живее ли од стоќарството? Ами добро е, благодарејќи ова субвенција што ми дава влада. Е тешко, е, тешко. Ја и жената сме сам. Деца идат помагати, така. Добро е, добро е. Зошто дојде село овакво како што е денеска? А перно ај имиграција, село, град и до тие степен дојде. Што мислиш? Ќе заживее? Не, тешка работа. Млади не се враќат, дека ќе заживее. Кој му е летна слава на селово? Втори август, Илинден. Илинден. Црквата како ви се вика? Е, па ми чине не свети Илија лиц. Гледам и та обрастена во трење, капини, гробиштата, никој не дошло да ги посети и покојник. Нема, не. Туку одите за мина овците, на момето му нема крај. Ај, Белки, нема да биде само вие три четворица, Белки, ќе ќе заживее селово. Е, би си ја има летно време, и ето вие, викам дици шо имат и така. Додека се движев ни селото, застанав малку на селската чешма, малку да оладам душа што се вели, и додека и сам не знам по кој пат со мојот поглед го барав селото Мрзен Ореовец, како што мојот поглед се движеше од едно место на друго, од една камена грамада кон остатоци на друга камена грамада, која нарекуваше на некогашна семејна куќа, така оваа визуелна, но вистината слика ја поврзував со моите сознанија, било тоа да се легенди, усни преданија, пишани историски документи или материјални артефакти, кои на вистина складно се поклопуваа, а дел ќе се обидам и вам да ви доловам, драги мои. Селото Мрзен Ореовец има голема историја. Историја која датира уште од праисторискиот, старомакедонскиот, римскиот, византискиот, средновековниот период, од отоманското владение, па се до денешново наше современије, чии материјални, археолошки пишени податоци, како и устни преданија кои се пренесуваат од родовско колено на колено. Според некои византиски пишени документи кои датираат од првата половина на 7-миот век од нашата ера, за време на византискиот император Иракли I, кога и се случува големото доселување на славените на територијата на денешна Македонија, која во тоа време била под владение на Византија, е забележено дека трајна населба на овој простор е формирана во 7-миот век, а за тоа говорат многу археолошки наоди кои се пронајдени во атарот на ова село од страна на селаните работејќи на своите ниви и топонимите на виканите места во атарите на ова село. Прв пат селото Мрзен Ореовец, како во устните преданија, така и во пишаните и материјалните документи и артефакти, во вистинска смисла на зборот, се спомнува во мноштвата црковни повелби за регионот Тиквеш, поточно речено од 1020 година за време на владеењето на византискиот император Василий II, во црковната грамота на царот Константин Асен Тих од 1257 година, а посебно во црковните повелби на царот Стефан Душан од 1331 година, царот Стефан Урош Петинеманич од 1356 година, во црковните повелби и од македонските ластелини кралот Димитрија Волкашин од 1360 петта година и кралот Марко од 1371 година за Полошкиот манастир. Првите пишани податоци за селото Мрзен Ореовец се содржат во обширните отомански дефтери од 1400
1953 година, каде е запишено дека во тоа време биле вклучени во тимарот на Исабег. Во пописниот отомански дефтер од 1545 година за село Мрзен Орајовец е запишено дека број 40 христијански којки. Во пописните отомански дефтери од 1583 година за Мрзен Орајовец е забележено дека има 20 христијански којки. Според пишаните документи, првото училиште во селото Мрзен Орајовец, кое воедно било црковно, почнало со работа во 1882 година, а прв учител бил селскиот поп Јосиф, родом од селото Мрзен Орајовец, кој учителствувал во ова село се до крајот на својот живот. Од 1912 година, па се до 1945 година, во Мрзен Орајовец даскали биле Богдан Атанасов, Стојан Боризов, Крсто Велковиќ, Велко Григоријевиќ, Станимир Митровиќ и други. Во подалечето минато, мештаните од село Мрзен Орајовец учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ, како од отоманското владение, така и за создавање на самостојна држава. Исто така, Мрзен Орајовец не ја избегнуваат воените действија како од Првата и Втората Балканска војна, така и од Првата и Втората Светска војна, каде што за потребите на боиштата мобилизирани во разните војски биле повеќе дел од населението. Во монографијата за село Мрзен Орајовец, чиј автор е Добре Ставров, родум од селото Мрзен Орајовец, е запишено дека Мрзен Орајовец е мало планинско село, чии жители многу се напатиле и за време на војните платиле висока цена. Немало ни стотина куќи, а српската и бугарската војска регрутирале 20 момчиња за време на 6-годишното меѓусебно војување. Добре Ставров ги споменува поименично сите загинати, подвлекувајќи дека нивните имења не треба никогаш да се заборават. За време на Балканските војни загинал Илјо К. Јанчев како бугарски војник, а поп Илија Антов, Јован Алексов Јочката, Илчо Апостолов и Нико Джимков биле убиени во селото заедно со Ана Тамургова од башибозукот на Јајаага. Во Првата светска војна загинале Илјо Танасов Фацев, Петре Здравев, Лазо Кулев, Глигор Костов, Миле Босков Соклето, Славе Босков, кој умрел од тифус како заробеник во Чешка, Јованче Ајанов од здобиените рани, Глигор Темелков, Илчо Николов и Илчо Танасов, кој имал само 16 години кога го зеле војник. За време на Првата светска војна бил ранет и Цветко Јамургов. Од некогашното село Мрзен Орајовец, од некогашната селска идила, од загород на децата во селото, од пеполнетото сецело, од полните сокаци, пациње со народ, од некогашната селска слава, од селските празнувања за Божик, за Богојавление, Великден, Спасовден, Петровден, Илинден, Голема и Мала Богородица, Крстовден, Митровден, речи си не остана ништо. Не остана ништо и од некогашната стара селска архитектура, од големите селски дворови оградени со долги од камен изградени ѕидови, од куќите на два спрата со широките селски чардаци, од стожерот на средината во дворот, со бунарот кој секогаш се наоѓал на северниот дел од дворот, од куќарето во кое се наоѓало огништето, од бачата каде биле обесени верушките, од црепните вршниците, од куќарето во кое се чувале неоратните џевгарволовите, од трлото каде што се наоѓале овците, козите, јагнињата и јарињата, од куќарето каде се наоѓале рукузините, разбоите и ситата покуќнина. Во Мрзен Орајовец речи си не освена ништо од подзиданите бавчи, градини, огради, оштарници и лозија. Во Мрзен Орајовец не освена ништо од старите занаети, од ковачите, далбатите, самаджиите, сарачите, терзиите и крванджиите. Во Мрзен Орајовец данокот наречен миграција селоград одамна си го направи своето. Ако во 1830 година селото броело 80 куќи, ако во 1900 година во Мрзен Орајовец живееле 180 жители, ако во 1905 година селото броело 256 жители,
Во 1961 година број околу 300 жители, во 1994 година број 14 жители. Денеска Мрзено Рајовец е село во фаза на завршно раселување. Некогашните жители од селото Мрзено Рајовец, за жал, доаѓаат кога некој од нивното семејство ќе го напушти овој свет, за да ја исполнат последната негова желба да почива меѓу своите предци и соселани. Драги мои, пред да ја завршам оваа патописна репортажа за селото Мрзено Рајовец, сакам и ова да ви го кажам дека во ова сега, за сега не само заборавено, туку и во фаза на раселување село, пак ќе наминам, не ќе кајќи 20-тина години, а на моите пријатели Љубе Ѓоргиев и неговата домајкинка Пацка Ѓоргиева, кои ми беа домајкини пред 20-тина години, кога првпат дојдов во нивното родно село Мрзено Рајовец, им испраќам една голема благодарност, а воедно оваа репортажа им ја посветувам нима.